Универзитет Свети Климент Охридски, Битола. uklo.edu.mk. За универзитетот отворено. Почитувани слушатели, драги пријатели, вие сте со програмата на Универзитетското радио Укло ФМ Битола, радио на Универзитетот Свети Климент Охридски, Битола. Добре дојдовте во новото издание на емисијата за Универзитетот отворено, кое денеска е посветено на свеченото одбележување на патрониот празник на Универзитетот Свети Климент Охридски, Битола, 8 декември. Својот патрон ден, 8 декември, Универзитетот Свети Климент Охридски, Битола го одбележа достојно со почит и внимание кон своите студенти и академски кадар. Тридневната прослава од 3 до 5 декември вклучи настани со кои Укло уште еднаш потврди дека ја продолжува мисијата на големиот просветител, учител и творец Свети Климент Охридски. Годинава на Укло му припадна и честа во рамки на прославата да биде организатор и на завршниот настан од државната програма за одбележување на 80 годишнината од кодификацијата на македонскиот стандарден јазик. Прославата вклучи промоција на нови 24 доктори на науки на Укло, тркалезна маса за меѓууниверзитетска соработка со представници на универзитетите членки на Униадрион, посветена на унапредување на партнерствата во високото образование, науката и иновациите. Потоа, уметнички перформанс посветен на патронот, насловен Слово љубве, реализиран во соработка со гимназијата Јосип Броз Тито од Битола, и завршниот настан на 5 декември, свечена седница на Сенатот и ректорската управа, на која се доделија признанија за најдобро дипломираните студенти, најдобрите научници, ректорски повелби и благодарници, како и награди за најиновативни идеи во рамките на проектот Nano Biotech Nexus, дел од Европскиот институт за иновации и технологии. На свечената седница присуствуваа високи представници од македонски и гостински универзитети, академски кадри и вработени и други представници од општествениот живот. Во поздравниот говор, ректорот, професор доктор Игор Неделковски, нагласи дека Укло гордо го чествува својот патрон, великиот учител Свети Климент, бидејќи нашите корени потекнуваат од Охридската книжевна школа, што пред повеќе од 1100 години ја основал Свети Климент Охридски. При тоа ги посочи измовредните резултати на Укло во академската 2024-2025 година. Пренесуваме дел од неговото обраќање. Свети Климент Охридски ги постави корените на нашиот јазик, на нашата писменост. А круната на тие корени беше македонскиот стандарден јазик, кодиран пред 80 години. Поведени од нашиот патрон, ние ги поставивме корените како наша главна мисија, а корените денеска значат да ги задржиме младите дома, во својот град, во својата држава. Но ние, како универзитет, си поставивме и своја визија, а тоа се крилјата. Да им дадеме европски крилја на нашите студенти тука и сега дома. Да им понудиме образование со кое ништо нема да заостануваат од своите колеги во Европа и светот. Универзитетот Свети Климент Охридски веќе функционира 101 година со почетокот на своите најстари единици, а како универзитет 46 години. Вообичаено на еден ваков говор се споделуваат успесите на универзитетот во минатата година. Имавме многу, ги постигнавме заеднички. Да кажам дека минатата година, после 15 години пауза, за прв пат нашата држава преку Министерството за образование и наука
објави конкурс за научно-истражувачки проекти. Горди сме дека нашиот универзитет доби 7 проекти. Дефинитивно се зацврсти по бројот на проекти, на второ место секако зад големиот Кирил и Методи. Горди сме дека втора година поред се наоѓаме на Times Higher Education листата на влијание и прва година на глобалната Times Higher Education ранг листа на универзитети како придружна членка или членка репортер. Горди сме дека поминато годишниот скок на студенти на прв циклус после повеќе годишен константен пад на бројот на студенти, годинава го задржавме тој зголемен број на студенти и не паднавме под скокот што беше минатата година, што значи не беше случајно. Но горди сме дека очигледно остваруваме и нова визија за високото образование, дека не завршува со дипломирањето на првиот циклус. Годинава имаме дуплирање на бројот на студенти на магистерски и специјалистички студии, односно постдипломски студии. Ке повторам, дуплирање во однос на минатата година. А минатата година имавме околу 14% зголемување во однос на претходната. Ова ни кажува јасно и нема подобар индикатор дека студентите се задоволни од она што го добиле на првиот циклус од образование. Бидејќи никој нема да продолжи на втор циклус, патеми за кој плаќа, бидејќи е приватно функциониран, доколку нема добри впечатоци од првиот циклус. Ова е индикатор за кој се поклонувам пред сите вас, членови на академската заедница на УКЛО, на студентите, на професорите и секако на деканите како раководители на своите единици и секако на мојот тим како координатор на вашите напори за квалитетно високо образование. Очекуваме дека од кога ќе заврши конкурсот после Нова година, дека ќе имаме и одлични резултати и на третиот циклус од студии. Да завршам дека УКЛО цврсто чекори веќе 46 години како универзитет напред. Секоја генерација е поуспешна од претходната и секоја претходна генерација треба и сигурен сум дека се гордее, бидејќи наредната генерација е поуспешна од претходната. Оваа седница го означува и почетокот на мојот втор и последен мандат како ректор. Продолжуваме со сите вас со големи успеси напред, а кога ќе дојде време да не наследат, ќе се гордееме што нашите наследници ќе бидат подобри од нас. Ви благодарам. Да живее УКЛО за многу години. По повод патрониот празник, Универзитетот Свети Климент Охридски Битола, како што кажавме, додели награди на најдобро дипломираните студенти, најдобрите научници, ректорски повелби и благодарници, како и награди за најиновативни идеи во рамки на проектот Нанобиотек Нексус, дел од Европскиот институт за иновации и технологии. За ова по музичката пауза. Останете со нас. Mi pošaka i seguraš
Блика сонце в чаши, што ги помниш ти? Без тебе кода паѓа, без ни ден од што се раѓа. И тој в некој мрак, оставен без трак. И тече празно време, в некој немир да ме земе. И слаба сум, слаба јас, осамена без глас. Сепак ти си тука, ти неизбежен, како моја сен, како шепот најнежен. Дури секој зид ти ми разбираш, пролетне се ти животот наш. Ми подаваш рака и секогаш така тажна кога сум. Таа твоја рака гасне мојта мака, јас спокојна сум. Ништо не ме плаши, штом си тука ти. Блика сонце в чаши, што ги помниш ти? Ми подаваш рака и секогаш така тажна кога сум. Таа твоја рака гасне мојта мака, јас спокојна сум. Ништо не ме плаши, штом си тука ти. Блика сонце в чаши, што ги помниш ти? Како што кажавме предходно, на свечената седница на Сенатот и ректорската управа по повод патрониот празник на Универзитетот Свети Климент Охридски Битола, која се одржа на 5 декември, се доделија признанија за најдобро дипломираните студенти, најдобрите научници, потоа ректорски повелби благодарници, како и награди за најиновативни идеи во рамките на проектот Нано-Биотек Nexus, дел од Европскиот институт за иновации и технологии. Се во светот може да ви припаѓа, ако само го осмислите и го посветите на својата цел. Се е ваше. Сонцето и звездите, месечината, 4 страни на светот, исток, запад, север, југ. И се што научивме од нашите предци, од глаголицата на Кирил и Методи до кирилицата на Климент и Наум и сите други јазици, за да откривате и да чувствувате одвнатре. Ако некој ви каже дека пред вас има провалија, вие кажете, таму има мост. За вашата генерација се е можно, се е ваше. Денес, вашата генерација го добива светот во раце, со знаење, со труд, со љубопитност. Искористете го. Со овие зборови на Горан Стефановски започна прогласувањето на најдобрите дипломирани студенти на Универзитетот Свети Климент Охридски Битола во академската 2024-2025 година. Пофалници и парични награди добија Христина Перчаклиевска од Високата медицинска школа од Битола со просек 8,46, Симеон Наловски од Факултетот за информатички и комуникацијски технологии од Битола со просек 9,55, Екатерина Кузмановска од Факултетот за безбедност во Скопје со просек 9,57, Симона Ужановска од Факултетот за биотехнички науки од Битола со просек 9,70, Стефана Димитриевска од Техничкиот факултет во Битола со просек 9,75, Дане Кузмановски од Факултетот за туризам и гостителство од Охрид со просек 9,78, Ангела Стефановска од Педагошкиот факултет во Битола со просек 9,93, Валентин Димитриевски од Економскиот факултет Прилеп со просечна оценка 10, Билјана Долевска од Правниот факултет Кичево, просечна оценка 10 и Теодора Христовска од Економскиот факултет Прилеп исто така со просечна оценка 10. Таа се обрати пред присутните од име на најдобрите. Почитуван ректор, почитувани декани, почитувани професори, почитувани присутни. Дозволете ми во име на сите студенти да ви се заблагодарам што секојдневно го препознавате нашиот потенцијал и не водите кон патот на успехот. Вашата посветеност, труд и поддршка во секој чекор од академскиот пат се наша најсилна инспирација. Благодарение на вас, ние денес сме подобри верзии од самите себе, со желба за континуиран раст и развој.
Вие не научивте дека успехот не е случајност, туку резултат на многу труд, истрајност и верба во сопствените можности. Ви благодариме за високите академски стандарди, за изградената мрежа со бизнис заедницата, за многуте проекти, за практичната настава, кои што ни овозможија да ја почувствуваме реалната работна средина и да понудиме вредност на пазарот на трудот. Привилегија е да се биде дел од УКЛО, и тоа не само поради академското знаење, туку поради пријателството, заедништвото, студентските настани и сите оние искуства кои не обликуваа како личности. Токму овде ги градевме нашите амбиции, ја јакневме самодовербата и учевме што значи тимска работа и меѓусебна поддршка. Голема благодарност упатуваме и до нашите семејства, кои безусловно веруваат во нас и се радуваат со секој наш успех. Благодарение на сите вас, ние денес сме подготвени за новите предизвици, и тоа со јасна визија и храброст да создадеме успешна иднина. Како идни алумни на УКЛО, нашиот личен и професионален развој секогаш ќе биде поврзан со универзитетот, придонесувајќи за неговата препознатливост и влијание во заедницата. Ветуваме дека секогаш ќе го носиме името на нашиот универзитет каде и да чекориме во иднина. Од срце ви го честитам патрониот празник и ви благодарам. Да си извор вода, да те разлеам, да си славе и пиле, да те надпеам, да си мерак песна, да те извикнам, да си зумбул цвеќе, да те изникнам. Да си алта сонце, да те изгреам, да си азган ветер, да те разлеам, да си чемер отров, да те испијам, да си срце в гради, да те усвијам. Да си чемер отров, да те испијам, да си срце в гради, да те усвијам. Да си извор вода, да те разлеам, да си славе и пиле, да те надпеам, да си мерак песна, да те извикнам, да си зумбул цвеќе, да те изникнам. Да си мерак песна, да те извикнам, да си зумбул цвеќе, да те изникнам. Една ноќ ме зема, а сега те нема. Како лист се скина, животот ми мина. Да си мерак
Универзитетот Свети Климент Охридски Битола и оваа година ја истакна значајната улога на науката и научно-истражувачкиот ангажман во општествениот развој и ја афирмира својата заложба за вреднување на научниот труд. Во таа насока и во академската 2024-2025 година додели признанија на најдобрите научници, како потврда за нивниот придонес, посветеност и резултати постигнати во рамките на огласот за доделување на награди за најдобри научници на Универзитетот Свети Климент Охридски Битола. Пофалници за покажани научни резултати во академската 2024-2025 се доделија на асистент магистер Христина Димова Поповска од Факултетот за информатички и комуникацијски технологии, доктор Елена Шалевска од Педагошкиот факултет, професор доктор Благој Ристевски од Факултетот за информатички и комуникацијски технологии, професор доктор Илија Христовски од Економскиот факултет Прилеп, магистер Елена Стефановска од Техничкиот факултет, доктор Петар Аврамовски од Укло-мрежата, професор доктор Силвана Нешковска од Педагошкиот факултет, доктор Билјана Римчевска од Укло-мрежата и доцент доктор Кире Бабановски од Факултетот за безбедност во Скопје. Пофалници за покажани забележителни научни резултати во академската 2024-2025 Укло им додели на професор доктор Горица Павловска од Технолошко-техничкиот факултет Велес, професор доктор Гордана Ристевска Димитровска од Високата медицинска школа во Битола, професор доктор Бојан Србиновски од Факултетот за туризам и гостителство Охрид и професор доктор Ангелина Станојовска од Правниот факултет Кичево. Пофалница за покажани исклучителни научни резултати во академската 2024-2025 се додели на професор доктор Даниела Николовска-Неделковска од Технолошко-техничкиот факултет Велес, а најдобар млад научник во академската 2024-2025 е асистент магистер Горан Велјановски од Техничкиот факултет во Битола. Второто и третото место во категоријата најплоден научник во академската 2024-2025 година со вкупно објавени 6 трудови во научни списанија референцирани во Скопус базата на податоци го делат професор доктор Весна Антовска-Кнајц од Технолошко-техничкиот факултет, доктор Јордан Ќосевски од Укло-мрежата, предавач магистер Денис Арсовски од Високата медицинска школа и професор доктор Дијана Блажековик-Димовска. Најплоден научник во академската 24-25 е професор доктор Анка Трајковска-Петковска од Технолошко-техничкиот факултет со вкупно објавени 11 трудови во научни списанија референцирани во Скопус базата на податоци. На свечената прослава беа доделени наградите за најдобар научник во академската 2024-2025 година. Третото место во оваа категорија е за професор доктор Анка Трајковска-Петковска од Технолошко-техничкиот факултет. На второто место е професор доктор Билјана Трајковска од Факултетот за биотехнички науки, а за најдобар научник во академската 2024-2025 е прогласена професор доктор Весна Антовска-Кнајц од Технолошко-техничкиот факултет Велес. Таа се обрати пред присутните од име на наградените. Ние универзитетските професори веруваме дека во науката, како и во животот, дека постои една вистина која никогаш не изневерува. Знаеме дека секој пат кон успехот е трнлив и полн со предизвици. Но тукму тие предизвици се нашите скали за искачување нагоре. Секоја препрека што ќе ја совладаме не издигнува и не прави посилни, поупорни, поуверени во нашата мисија. Научната работа бара многу повеќе од професионален ангажман. Таа бара посветеност, дисциплина, време кое често го позајмуваме од себе си и од своите блиски. Затоа, денешниот успех за мене пред се е резултат на љубовта кон науката, но на поддршката која ја добивам секојдневно од моето семејство. Мојата ќерка, мојата мајка, родители, моите внуци, мојот сопруг, цело мое семејство. Нивната тивка сила, нивната трпеливост и нивната несебична поддршка се нештата кои не се гледаат во научните конференции или списанијата, тоа се темелот врз кој стои секој мој успех. Секако упатувам благодарност
до колегите и соработниците со кои низ годините споделувам идеи, размислувања и искуства. Академската средина е жива токму поради оваа динамика и секоја таква размена приганесува кон наше професионално созревање. Ова признание ме мотивира да продолжам уште посилно, да креирам нови истражувачки проекти, да поддржувам млади научници, да работам на унапредување на научната мисла, да придонесувам кон меѓународната видливост и углед на УКЛО. Нашиот универзитет има потенцијал да расте уште многу и сите ние сме дел од тој процес. На крај, дозволете ми да споделам со вас моите емоции. Успехот е убав кога е чесно постигнат и заслужен. Кога зад него стои долг пат исполнет со труд, истреност, па и тишината на оние ноќи кога решаваме дека нема да се откажем. Денес стојам пред вас благодарна за признанието и поддршката, за можноста да бидам дел од институцијата во која се градам, мојот Технолошко-технички факултет Велес. Поздрав и почит до Технички факултет Битола во кој пораснав и почит до мојот УКЛО кој ми помогна да станам тоа што сум. До сите вас, почит, кои научно творите и сакате да придонесете УКЛО да се искачи уште повисоко на скалилата на успехот. Ви благодарам од срце на довербата и на признанието. Одиме со музика, а потоа во емисијата за Универзитетот отворено на Универзитетското радио УКЛО ФМ Битола за уште еден значаен академски момент – доделувањето на ректорски повелби со кои Универзитетот им одаде чест на оние што со својот труд, визија и посветеност оставија длабока трага врз неговиот развој. Не ме прашуваш дали ти е се едно, не ми кажуваш како ми е не сваќаш, не ме прашуваш дали ти е се едно, не ми кажуваш. Едно срце имам, душо, срце влюбено, по тебе ми чука пие ко излудено. Едно срце имам, душо, срце скршено, нема не вери да трпи, се е свршено. Како ми е не гледаш, не те засега, ти е неважно каде од сега. Како ми е не гледаш, не те засега, не гледаш, а во мене нешто умира. Едно срце имам, душо, срце
На свечената седница на Сенатот и ректорската управа на Универзитетот Свети Климент Охридски Битола по повод патрониот празник на Универзитетот беа доделени ректорски повелби како чин на нематеријално признание со кои ректорот Неделковски одбележа 2 настана кои дадоа суштинска промена на имиџот на УКЛО. Пред се, тоа е Колорс Универзитетската алијанса. Повелба на ректорот за унапредување на европската интеграција на УКЛО во алијансата Колорс и се додели на професор доктор Рената Петревска-Нечковска за незиниот континуиран и исклучителен ангажман во развивањето и унапредувањето на УКЛО во Европската универзитетска алијанса Колорс. Вториот историски момент, како што беше речено, е првиот Нобеловец во редовите на УКЛО како почесен професор. Затоа повелба на ректорот за извореден придонес во промоција на врвната светска наука на УКЛО се додели на професор доктор Анка Трајковска-Петковска за незиниот ангажман за прв пат во историјата на УКЛО да се промовира Нобеловец во почесен професор. Во рамките на свеченото чествување на патрониот ден на Универзитетот Свети Климент Охридски Битола се додели пригоден подарок на гимназијата Јосип Броз Тито од Битола како израз на благодарност за исклучителната академска и културна соработка реализирана со уметничкиот перформанс Слово љубве, преку кој младите ја зацврстија врската меѓу генерациите, меѓу средното и високото образование, покажувајќи дека љубовта кон зборот и кон учењето е темелот на нашата заедничка иднина. Ректорот, професор доктор Игор Неделковски, го врачи подарокот на представниците од гимназијата, директорката Лидија Споа, магистер Даниела Петровска, заменик директорка, професорката магистер Симона Петровска, ученичката Веда Мавровска, која беше режисер, и воедно представник на уметничката група Анима 4, составена од 40 на прекрасни млади луѓе, кои што на модерен начин представија уметничко спојување на образованието, младоста и културата. Пример за заедничка визија, заедничка љубов кон словото и заедничка посветеност кон иднината. Во рамки на академската свеченост, посебно место зазеде и прогласувањето на најдобрите иновативни идеи во склоп на Европскиот институт за иновации и технологии. Преку проектот Нанобиотек Nexus, млади истражувачи и тимови презентираа скалабилни решенија базирани на нанотехнологија и биотехнологија, насочени кон итни предизвици во здравството, животната средина, земјоделството и безбедноста на храната. Професор доктор Андријана Боцевска, раководителка на проектот Нанобиотек Nexus, нагласи дека истиот е реализиран како заедничка иницијатива на Факултетот за информатички и комуникацијски технологии од Битола и Економскиот факултет од Прилеп, проект што ги поврзува нанотехнологијата и биотехнологијата со бизнис секторот, отварајќи нови можности за иновации и економски развој. Жири комисијата првото место и награда од 12.000 евра му додели на Драганчо Николов за проектот Подобрување на условите на ферментација при производство на вино. Второто место и 8.000 евра освои Кристијан Саламовски, студент на ветеринарниот факултет на УКЛО, за проектот Создавање центар за алитерапија во рамките на Едно здравје, дигитално поддржано планинско пчеларство во Лапци, Битола. А третата награда, во износ од 5.000 евра, беше доделена на Металотехника ДОО Прилеп за проектот Огностоп нанохидрогел, кој се трансформира во аерогел под влијание на висока температура. Паричните награди се обезбедени од проектот Нанобиотек Nexus. Сакам да заспијам и да не се разбудам од тебе, од себе, некако да избегам од тебе, од себе, некако да избегам. Сакам да заспијам и да не се разбудам од тебе, од себе, некако да избегам. Сакам, а никако не успевам. Ако не исчезнам, ако не побегнам од се,
срцево ноќва да ве раздела. Пробав, а никако не успева. Ако не исчезнам, ако не побегнам од се, или ке полудам, или ке умрам за тебе, морам да исчезнам, морам да побегнам од се, морам или ке полудам, или ке умрам за тебе. Ако ме исчезнам, ако не побегнам од се, или ке полудам, или ке умрам за тебе, морам да исчезнам, морам да побегнам од се, морам или ке полудам, или ке умрам за тебе, или ке умрам за тебе, или ке умрам за тебе. И кон крајот на денешното издание на емисијата за Универзитетот отворено на Универзитетското радио Укло ФМ Битола, уште да кажеме дека свечената седница на Сенатот и ректорската управа по повод одбележувањето на патрониот ден на Универзитетот Свети Климент Охридски Битола беше збогатена со музички настап во изведба на ученици од Државното музичко училиште Битола, резултат на соработката која Укло ја остварува со оваа важна институција, за што секако има изразена и искрена благодарност. Тука го завршуваме ова издание на емисијата за Универзитетот отворено на Укло ФМ Битола. Емисијата тонски реализира Јупчо Цветковски, а ја уреди и водеше главниот и одговорен уредник на Укло ФМ Битола, магистер Сонја Тантарова Груевска. Бидете и понатаму со нас на 90,8 МГц. Сакам денот што си оди, ја сакам ноќта јас. Утрата што мина ти се и ноќите во сон. Го сакам она што го немам сега јас, сакам се. Патеките по кои одам веќе не ги знам. Земјата на која спија мој еден дом. Ветерот со кого зборам единствено го знам, пријател мој. Јас знам, сепак еднаш ке го најдам својот дом и се ке мине како сон. Се ке мине во еден час, штом ке запрам јас, може би не се лажам картите на маса што се другар сум во ноќ. Дал ке мине уште една долга ноќ. Пламенот од лампата и таа е другар мој, еден од нив. Патеките по кои одам веќе не ги знам. Земјата на која спија мој еден дом.
ветерот со кого зборам, единствено го знам, пријател мој. Јас знам, сепак еднаш ке го најдам својот дом и се ке мине како сон. Се ке мине во еден час, штом ке запрам јас, може би не се лажам Укло ФМ, Битола, декември 2025 година. Универзитет Свети Климент Охридски, Битола. uklo.edu.mk. Универзитет Свети Климент Охридски, Битола. Член на Европската универзитетска алијанса Колорс. uklo.edu.mk.